Нашите институции, кои што се задолжени да постапуваат по истото, посебно за време на COVID-пандемијата, остана во првите месеци релативно затворени. Сите треба заедно и граѓаните, и Сдруженијата на граѓани, како и надлежните институции, да работат на насилството, бидејќи тоа не е приватен проблем, него е обштествен проблем. Медиумите се исто така еден од клучните фактори кои што може да помогнат во превенцијата и подигнувањето на јавната свест во обштеството. Министерството за труд и социјална политика и предложи на владата, владата го прифати по ратификацијата на Истанбулската конвенција, донесувањето на 5-годишниот национален акцијски план, со кој што сите релевантни институции беа задолжени да почнат да спроведуваат активности за сузбивање и испречување и заштита на насилството во жените и семеното насилство. Официјалните статистики кои што ги добиваме се од дневните, како и годишниот извештај на Министерството за внатрешни работи, како и од Министерството за труд и социјална политика, кои што се должни да ги собираат овие податоци. Во 2020 година, според Министерството за труд и социјална политика, 1535 случаи имаме новорегистрирани, од кои што 1138 паѓаат на жени жртви на насилство. Во однос на сеопфатната студија која што ја спроведе ОПСЕ за благосостојбата на жените во нашето општество, податоците се следни. 7% од жените изјавиле дека биле демнати. Секоја една петта жена пријавила дека преживеала некако вид на родово базирано насилство. Дури 7 од 10 испитанички изјавиле дека претрпеле сексуално вознемирување на јавен простор, како и сексуално вознемирување преку интернет. Според последната анализа за фемициди, објавена од Националната мрежа, 60% од жртвите кои што биле убиени од страна на нивен интимен партнер, сегашен или поранешен. Сексуалното вознемирување користејќи го интернет просторот мора веднаш да се санкционира, бидејќи доколку сторителите не ги санкционираме, ги гледаме овие повторувачки елементи каде што јавна соба и последна година повторно се појавува и насилниците, односно сторителите, поради недобивање на никаква санкција, истото не може да се регулира. Исто така, сметаме дека итните измени на кривичниот законник се потребни и во делот на силувањето, односно да се воведе како основен елемент на кривичното дело согласноста. Бидејќи силувањето е тешка форма на сексуално насилство, кое што може да го претрпи девојче или жена, употребата на сила бараме да биде отежителна околност која што ќе допринесе за повисока кривична санкција на сторителот, односно на силувачот. Дополнително, воведувањето на ново кривично дело демнење е исто така основа, бидејќи од европските и американските истражувања кажува дека 54% од жените кои што биле убиени претходно 2 години биле демнети. Најчесто демначите се нивен интимен или поранешен партнер. Доколку се регулира ова повторувачко действие, може да се превенираат потешки кривични дела, како што и најтешкото кривично дело – убиството на жена.